Метео, Велес. 17 септември 2018 година, некаде околу 16 часот, во 13 часот и 30 минути, плус 2 часа по македонско време, тоа значи дека 15 часот и 30 минути во Македонија, односно во Гевгелија, се измерени 32 степени, пред тоа, пред 1 час, 31 степен. Некои лиферуваат и тврдат дека било 34 степени на југот од Македонија, што не е точно. Ајде сега да го слушнеме и директниот телефонски разговор со дежурниот синоптичар од УХМР. Да слушнеме што кажуваат тие. Во 2. А вака сега, момент, момент само, вака сега. Почитувани посетители, сите оние кои што ја следите веб страната и пејџ страната на Facebook, Метео Велес, се реферуваат податоци дека денеска во 14, односно 15 часот, температурата била измерена 34 во Гевгелија. Еве сега директно сме во врска со УХМР и од таму е нашиот дежурен синоптичар Лена Јовановска. Добар ден. Дали се слушаме? Да, добар ден. Дали може да ни кажете и да потврдите дали навистина 34 степени била во Гевгелија денеска температурата 14, 15 часот или колку е точно измерена? Може да ми кажете? Па така, според податоците од метеоролошката станица во Гевгелија, во 14 часот Добро. е измерена температура од 31 степен, додека во 15 часот измерената вредност на температурата од метеоролошката станица таму изнесува 32,3 целзиусови степени. Тоа е заокружено 32. Да. Е, така. Јас ви благодарам, само што ви одзема време, се надам дека во некоја наредна прилика повторно ќе се сработуваме и доколку вака има некои лажни информации, еве, директно компетентно од лице од УХМР дава податоци колку е температурата. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас. Благодарам, пријатно, секое добро. Пријатно. Метео, Велес.